Центарот за социјални грижи со недели се обидувал да стапи во контакт со станарката која една година носи отпад во зградата на Џон Кенеди, но безуспешно, бидејќи таа не сакала да контактира. Со оглед на ваквата ситуација, сега службите се во потрага по фамилијата на 70-годишната жена, откри министерката Мила Царовска. Сепак, изненадувачки Царовско однесувањето на жената која загрозува и низината, но и безбедноста и здравјето на соседите, го сведува на начин на живот, во кој јавноста не треба да се меша. Центарот за социјална работа по неколку наврати се обиде да стапи во контакт со жената. Се обидуваме да најдеме роднини, некој кој што ќе може да влие на неа, за да може да си го подобри својот квалитет на живење. Но таа практикува начин на живење како што сега го има. И затоа е важно да совесно известуваме за ваквиот тип на стори. Сведоци сме дека многу одамна и во светските медиуми излегува вакви приказни, па после престана, затоа што навистина тоа е право да на одреден начин живее одредено лице, некогаш станува збор и за одредени нарушувања кои што се јавуваат. Но Центарот за социјална работа навистина неколку недели се обидува да стапи во комуникација со лицето кое што не дозволува комуникација. Но јас сум сигурна дека заеднички ќе изнајдеме начин како да пристапиме. Станарите предвадена не поканија во нивната зграда да ни ја раскажат нивната состојба и да прашаат каде се нивните права за сигурно живење, по нивното здравје од неиздржливата смрдеа и зарази од отпадот што со месеци се носи во зградата, појава на стаорци и инсекти. Тие бараат помош и за нивната соседка која во последната година има проблем. Да, врата до врата, ја на 10-ка, она и на 11-ка. И не се живее, што да ви кажам. Еве, ти влезе таму, видете ка. А да сте дошли, кога имаше 40 степена температура, му ви модри тот, знаеш како. Не памти, не разбира и едноставно со дјубре се храни. А има голема пензија која што не знаеме ни каде ја носи ни што и прави. Па затоа би ве замолила да можете да реагирате во установите за да може да се среди овој проблем. Адвокатите вела дека во овој случај треба да реагира или семејството или центрите за социјални грижи и да побараат од судот проверка за деловната способност на жената. Доколку се утврди дека е изгубена, според законот, грижата за жената треба да ја преземат институциите.